Јас ги имам сите тука информации, но само ќе прашам и ќе добијам многу одговори за она што ќе следи во продолжение, а ќе се случува навистина нешто мощно и интересно во нашиот град, за кој веќе и говоревме за Скопје некогаш и сега. Наш гостин во студиото, Трајче Питковски, кој ќе ни објасните како повеќе за она што ќе се случува на кај нас, ден сов. Инаку си од Брейка Лек, така? Да, добро утро и ви благодарам за добро поканата. Утро. Да, и добро не дојдовте и чест и задоволство ми е на вистина. Оно што само на почеток успеав да дознам, од вас, 500 имате членови во овој танцов клуб. И моето прашање беше, еве сега и пред гледачите, па како се справуваме, успеваме ли на сите да им обрнеме внимание онолку колку што е потребно, што се однесува за танцот, и тие да бидат наши танчери кои ќе не представуваат и надворот. И не представуваат надворот Македонија. Па, се наоѓа ли време за сите? Се наоѓа време, исклучително е тешко со оглед на тоа дека имаме семејство, со сопругата заедно го работиме, имаме две прекрасни дечиња. Тука помагаат баби, дедовци, сите околу нас, бидејќи навистина е напорно да се справиме со тој предизвик од 550 членови, бидејќи на сите треба посебно да им се обрне внимание, на сите тие родители да им се одговори на сите прашања, проблеми и така натаму. Поготоа бидејќи е вклучен и тој педагошки процес. Многу огромна благодарност и до тренерите, до Бенджамин, Ана, Елена, Ивана и до Андријана, кои што одлично се справуваат со тоа. Со таа проблематика, играчите се на највисоко можно ниво, веќе низ годините постигнуваме голем број резултати, а јас сум само тука да координирам. Како координатор, од која годишна возраст имаме танчери? Од 4 е најмалата до 35 е се највозрасни. Дали пречка се годините за да, еве, доколку јас сега сакам да започнам да научам некој танц, латино танци и така натаму? Може Абсолютно ли? Не, бидејќи имаме и мајки кои што тренираат во клубот. Да, така, тие тренираат како посебна група, беа и на светско првенство се надпреруа активно. Сега се малце во пауза додека да стартуваат оваа школска година, но затоа од јануари повторно почнуваат надпреручки и мислам дека ќе одат и на светско првенство и оваа година. Колку е важен танцот во животот? Најважен е танцот, како танцот е многу битен бидејќи од физички аспект придонесува за подобрување на моториката, посебно кај помладите популации со оглед на тоа дека сите се зафатени со социјални мрежи, телефони и така натаму, многу малци има дружба реална надвор по. Само што кажав. Како да ме слушна од некаде. Различни. Јас сум од таа генерација која што ги фати едната и другата генерација, некоја меѓугенерација. И затоа знаеме што било подобро. Немавме телефони и имавме телефони, така што дефинитивно е подобро да се децата буквално на улица или пред зграда да се играат, отколку да седат и да комуницираат на телефони. Постои ли, мислиш дека постои можност да го вратиме некогаш и таквото време со дечињова? Тешко, ја мислам дека ќе еволуира, бидејќи еве 12 години како работиме танц, за 12 години буквално го следиме процесот како еволуира однесувањето на младите, разните навики кои што се менуваат, гледиштата на светот, значи сосема е поинако од она што ние сме растели. Мислам дека тек допрови ќе еволуира со оглед на тоа дека и технологијата еволуира и целото општество. Но со оглед на тоа дека никогаш во минатото јас сум била дел од балетско студио, навистина е многу убаво кога сите сме заедно се дружиме, но се дружиме и како нели ете шириш пријателство, меѓутоа музиката пред се е она која секогаш и треба да ја негуваме и си ја имаме во животот, затоа што кога слушаме музика, едноставно телото се опушта, а кога и со музиката танцуваме, уште подобри резултати имаме. Јас мислам дека и за физичкото, меѓутоа и за менталното здравје, колку исто така тоа важно. Значи, се што сакав јас да кажам, вие го кажавте пред мене, така што како што споменав, моториката е многу битна, но битен и тој е социолошки аспект, особено бидејќи нашите танчери излегуваат и на сцена, придонесува кон подобрување на самодовербата, на комуникативноста. Екипен спорт е со оглед, значи, нема тука некоја првенствено индивидуална одговорност, значи ако добро функционира екипата, добро ќе функционира индивидуалецот, а тоа е една школа за понатаму во животот. Имаме добри резултати, лоши резултати, значи мора да се навикнеме дека само со работа може да ги подобриме тие резултати, со ништо друго, бидејќи талентот е само еден аспект од
откај танчерите, а останатото е само работа, работа и работа, бидејќи сме имале милион случаи каде што деца кои што биле во втора, трета постава понатаму со многу работа, со многу труд стигнувале и до високи светски резултати. Стално кажувам, тоа беше моето следно прашање, еве вие како како да го именуваме, балетско студио, танчер студио за танци, студио да. За танци, како и да е, да. Многу ме интересира и ве за вашите настапи надвор од Македонија и колку сме ние успешни. Во танцот јас ке замолам и од режија, ние имаме и фотографии, низ кога зборуваме можат нашите гледачи подобро да се запознаат и да видат за што конкретно се работи. Значи, ние како клуб веќе 12-тина години одиме по светски и европски првенства, како што споменав, имавме и добри резултати, имавме и лоши резултати, но тоа е не може еден процес сега да во живота, да, најдобри, така. Каде што анализираме, гледаме каде сме погрешили, каде сме направиле така. Добро и така ги постигнуваме најдобрите резултати. Има доста откажувања за да се постигнат, како и во секој спорт. Да се постигнат супер резултати, така што само со напорна работа и со добра тактика и добра подготовка физичка и психолошка пред одреден натпревар може да се постигнат добри резултати. Успеваме да се носиме со големите земји сега за сега. Она што реално нас ни фали и општо како земја и како спорт. Колку што сме ние мала земја, значи можеме да се носиме како што кажа со големите земји. Секако, значи ево ова претходната недела имаше светско првенство во Латино, имавме доста финалисти на светското првенство. Ја нашето студио. Ете, се така, воодушевив на имавме и светски шампиони, така што во одредени категории, каде што нас не дозволуваат финансиските можности, така. Можеме да постигнуваме одредени резултати, знаеме во кое општество живееме и колку пари сите имаат. Така што со ние ресурси кои што ги имаме, одлични супер сме. Да. И повеќе од посакуваното. И повеќе од посакуваното, така. Добро, е сега. Сакав, како во овет, нели малку да поразговараме за танцот, за дечињата, дека ни се навистина и текако талентирани во танцот и треба да го негуваме тука кај нас. Но она што може интересно ќе се случува во Скопје, во Борис Трајковски, тоа е Dance Off. Ке ни кажеш нешто повеќе, кога ќе се случува, како тече организацијскиот дел, кој се ќе настапува, како ќе биде надпреварувачкиот дел и така натаму. Па вака, Dance Off е четврто издание оваа година. Од година во година расте се повеќе и повеќе. Оваа година имаме 17 земји учеснички кои се официјални лица кои се надпреварувачи или над 2800 излези на подиум. Тоа е навистина голема бројка. Навистина голема бројка, голем предизвик, бидејќи не знаеме до последен момент колку надпреварувачи би се пријавиле со тоа. За сместувањето, за нивното сместување, сето тоа. Сместувањето се решава бидејќи Скопје е голем град, но самата програма треба да се вклопи бидејќи ние работиме два дена. Надпревари треба да знаеме точно колку надпреварувачи, како да ги сместиме по категории, бидејќи самата сатница е по минути поделена, така што мора да биде супер прецизна за да може сите надпреварувачи да си добијат доволно внимание и доволно време, бидејќи сепак доаѓаат надпреварувачи од Русија, од Данска, од Италија, од Словачка. Што значи ќе имаме надпреварувачи од многу земји тука? Од многу земји, да, се треба да земји, кога треба да пристигнат? Денеска пристигнуваат првите надпреварувачи од Словачка, утре пристигнуваат од Русија и од останатите земји од Кипар. И вие сите сте организирани за пречек, за дочек, за буквално, некој може би прв пат ке биде тука да ја запознаат Македонија и Литва. Секако, поготово балканските земји имаат така. Доста нови учесници, што на нас ни представува особено задоволство. И сето тоа треба се вклопи. Еве, изненадување за нас оваа година е големиот број на пријавени, со што моравме да активираме и втората сала во А1 арена Борис Трајковски, така да ќе имаме значи, надпревар, кој што во две сали симултано ќе се одвива, што бара особена прецизност, поготово при обработка на резултати, полуфиналиња, осмина финалиња, четвртфиналиња. Судискиот дел, сето тоа ви организирано, така? Колку време е потребно за ваква организација со оглед на тоа дека ќе дојдат надпреварувачи, дури како што напомена од 17 земји, што воопшто не е мал број. 364 дена се заврши во недела, од понеделник почнуваме со подготвување на наредното издание. Особено ме радува еве да ви кажам дека имаме наредната година европско првенство во модерен джес и класичен балет, да. Ќе се одржи во национална опера и балет, имаме светско првенство во латино шоу. Одлично. Значи ќе биде доста зафатена година и ќе биде исполнета година со танчери, со врвни перформанси во Скопје. Што добиваат надпреварувачите, оние кои ќе освојат прво, второ, трето и во кои категории, уште еднаш да кажеме, ќе се надпреваруваат говориме сега за Dance Off? Па можам да ги поделам на три врсти категориите, стрит танци, односно хип-хоп, брейкденс, во таа групација на танци, латино танци имаме како посебна групација и перформинг арт, односно уметничките танци, джез балет, модерен балет, класичен балет, шоу денс, оние кои што се така постсценски танци. Има неколку врсти
на неколку видови на танци во секоја категорија и подкатегорија има. Танчерите добиваат нормално нели медаља и диплома, но најдобрите 20 се квалификуваат, оние кои што ќе имаат најмногу бодови се квалификуваат за Dance of Gala. На Dance of Gala тие 20 се натпреруваат за парична награда од 5000 евра, што е супер стимулација за нашите танчерите, да, како не. И заради тоа имаме оваа година и доста светски првачи од светската федерација кои што се дојдени за да освоат таа парична награда, што за нас е, нас особено не радува, бидејќи се повеќе и повеќе не дознаат кога можна да дојдат од Нижиново город, од Русија и од Данска, значи само ќе се шириме со текот на годините. Да ја запознаат исто така и Македонија, нели? И Скопје. Македонија ќе ја запознаат преку традиционалната кујна пред се, бидејќи ќе имаме традиционални што значи македонско, да, бидејќи така, да се запознаат со нашата, особено балканците се радуваат на нашата кујна како највкусна од сите балкански земји. Исто така и странците уживаат во македонската кујна. Значи на тоа сте помислиле, нели? Тоа е задолжително. Така, ете. Доколку нешто треба да додадеме, значи еве, за картите каде може да се набават, еве ние како публика да уживаме во тие прекрасни танци, затоа што навистина јас кога гледам поготово латино танците, едноставно се воодушевувам и на сите, меѓутоа еве тоа ќе го извојам категорија која на пример мене и така може да обрнам внимание на латино танците затоа што тоа и уметност е покрај останатите танци. Меѓутоа еве да уживаме како публика каде можеме да ги набавиме. Картите може да се набават во Аден Арена Борис Трајковски на билетара. И многу важна информација за сите гледачи е тоа што гала вечерта ќе биде бесплатно, односно влезот е слободен, кој сака може да дојде и да ужива во гала вечерта, да ги гледа најдобрите 20 кореографии од Европа буквално. Ќе биде навистина мощно интересно. Да, може да дојде и во малата сала и во големата сала во сабота и недела од 9 часот наутро до 9 часот навечер има целодневен танц. Така. Да. Ти кој танц го преферираш најмногу? Ние сме како брейкалек за стрит танците, но работиме. Што значи тоа? Ке ми поясниш само малку еве што па пред најлесно сите го го кажуваат како хип-хоп, но сепак има повеќе подвидови на танци, но обично кога се јавуваат родителите, дали може малото да го запишам на хип-хоп, иако пред се на почетокот се учи основа на танц, ритам, координација, вежби за моторика, но едноставно така, низ годините остан, дали може да го запишам или на хип-хоп, или на балет, или на латино. Тоа се трите најпопуларни изрази. Добро, во Македонија како школа за танци, еве вие откаде го абсорбиравте сето тоа знаење за танците? Па, првенствено, кога почнавме, не почнавме со оваа намера каде што сме сега во моментот, но со текот на годините влеговме во Светска федерација, тоа почна да отвара нови патишта, нови средини кои што ние ги запознававме, така што нашите тренери секоја година во Полска одат на доедукација. Тоа е најголемиот танцов камп Fairplay Dancecape, кај што има 10.000 учесници и буквално врвните кореографи доаѓаат таму, кои што се кореографи на Бионси, на Бритни Спирс, на најпопуларните музички звезди. Така што таму се надоградуваат. Исто така имаме доста работилници кај нас, ке имаме работилници и на денсов, односно ке имаме работилница по дискоденс, која што е релативно нова дисциплина за нас, но затоа нашите танчери ке дојдат и ке учествуваат да ги надоградат своите знаења. Ке имаме по брейкденс со светските првачи од Словенија. Дорека во недела ќе имаме по модерен и по класичен балет со Андријана Петковски, која што е балерина во македонска опера и балет, така што ќе имаат можност да танчерите и тренерите да ги надоградат своите знаења. Одлично, да. Одлично. Многу благодарам за тоа што бевте дел од Македонија денес и ги информиравме гледачите, поготово љубителите на танцот, каде се ќе може да уживаат исто така, но и да потсетиме без разлика на годините можеме да танцуваме кога и да посакаме. Секако, значи се е до духот и до желбата за танцување. Јас ве поканувам да дојдете во сабота и во недела да го погледнете над преварот. Со задоволство ќе видам таму, верувај. Ете, имавте можност да дознаете нешто плус за Денсов.